Од утре и календарски започнува зимата, која според очекувањата и предвидувањата би требало да биде топла. Зимата во Македонија и на северната хемисфера на земјата ќе започне утре во 11 часот и 44 минути. Според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, утре и во наредните неколку денови не очекува студено време со температури од -11 во утринските часови, додека во попладневните се очекува да бидат нешто над нулата. Во наредните денови, нашето подрачје понатаму ќе биде под влијание на поле на висок воздушен притисок и стабилна воздушна маса, па времето и понатаму ќе биде стабилно и суво, преку денот претежно сончево, а утрата ќе бидат ведри и студени, по одделни кутини ќе има појава на слаба магла. Во следниве неколку дена ќе дува и слаб до умерен ветер од северен правец. Во Пелагонија утринската температура се очекува да се спушти до околу -10 степени, а дневната температура да биде утре околу 4 степени, а потоа во наредните денови ќе бележи благ пораст. Од Управата за хидрометеоролошки работи исто така информираат дека зимава се очекува температурите да бидат над просекот, но не се исклучува и можноста за периоди во кои температурата ќе биде доста под нулата. Веќе е изработена сезонска прогноза во Одделението за климатологија и таа вели дека зимата би имала температури нешто над просекот, што значи дека би требало да очекуваме топла зима во просек, како средна вредност. Меѓутоа, тоа не значи дека ќе нема периоди некои од неколку дена, на пример, на студено време. Зимата астрономски ќе заврши на 20 март 2017 година во 12 часот и 29 минути за време на пролетната рамноденица и во тој момент ќе започне пролетта.